Посторијата која што одекна во јавноста за близначињата Тео и Тони, голем број на граѓани, веќе хумани граѓани се прозваа за да помогнат на овие две дечиња за да имаат достоен и удобен живот. Дечињата, односно Тео и Тони, на двете близначиња, биле оставени од страна на родителите да живеат со своите баба и дедо кои што се доста немотни. Исто така условите во кои што живеат се под нивото на она нормално функционирање и живење кое што треба да биде достојно за едни две дечиња. Да погледнеме. Веста која ја потреса јавноста. Тажната судбина на 7-годишните близначиња Тео и Тони, напуштени од своите родители на многу мала возраст, оставени на своите баба и дедо, кои едва и крпат крај со крај. До вчера не сум имал купатило. Не сме се бањали у корито. Значи, кој век сме веќе? Ми течи од таа страна, таа соба ми течи, значи, од кровот. Ова е ламперија горе. Само даскичи не имам. Скромно семејство кое живее во двособна куќа чии ѕидови се полни со влага. Кровот прокиснува, а немаат ниту тоалет. Дедо Веле вели дека зимскиот период е најтежок. Немаат дрва за огрев, па тој мора да оди и да пребарува низ отпадот покрај реката Вардар. Се водам исто како инвалидно лице. Се водам, имам документ, 5 лекари што се подпишени. Плюс, јас сум со едно око, значи. Ова ништо, значи. Јас сум, значи, инвалид се водам. А вака, физички мислам, јас способен сум за работа. Иде работи, значи. Идам, по ниви идам. Работам. Можеме, значи, колку ќе земам. Дрва немав, значи не сум имал дрва. Сум одел по Вардар, значи по Вардар. Цело село со количка. Нема тука лаган, значи јас сум сиромав, не сум човек некој голем, па да кажам имам. Не можам, значи. Далечната 1992 е годината кога последен пат се платени сметките за струја. Од тогаш па навака тие немаат струја, но сепак некако се снаоѓаат. Струјата ми е скината од Бандера, од 92 не е платена. Од 92 година. Значи, навака не ми е струјата платена, зашто јас не бев тука. Ја бев со сопругата у Србија. И кога дојдов јас од таму, брат ми тука живееше со татко ми. И они не ја плаќале струјата. Мене која ми дојдоа сметките, а ја без работа дека, мене таа голема сума јас ќе не можам јас да платам. Причините зошто родителите ги напуштиле своите деца биле расправиите во бракот. Веднаш по нивниот развод, тие се заминале од дома, оставајќи ги децата на безпомошните баба и дедо. Таткото не сакал ниту да ги признае своите деца, а мајката се премажила, но секојдневно се јавува да прашува за своите чеда. Ја малтетира ќерка ми нон-стоп. Тражи од мајка ти, па чекај, ако имам да ти дадам. И јас одам по ниви, работам, аргатка сум. Трчам кога се родива, трчам дома, ќе сработам. Барам пари од газдиве. Ја по ниви работам. Викам, еве една, тука са фулиите, каршинаса. Ленче, дај ми, реков, 100 денара само да купам млеко на децата да однесам и се враќам, реков, пак назад. Значи да завршам работата, да добијам парите, цела дневница да земам ја денеска. Цел ден на сонце се печам. За кого? Ти си родител, ти треба да си ги гледаш, бе. А он него баш го гајле. Би си дедо и баба, а они нека ги чуваат тие деца. Е, таква ли е работава, таква е? Кога веќе ти не сакаш, горе-долу иде со ќерка ми ја малтетираш и реков, еми, ни си прва, ни си последна, сине. Да си дојдеш дома. Што имаме тоа?
Децава, ќе ми ги донесеш децава. Ја децава не ги оставам тамо, викам он да се подиграва со нив. Да ми одат да ми просат по улица. Викам, тоа нема да го дозволам. Што јадам ја, рекови тие деца нека јадат со нас. Фала на Господа, па што не бираат храна. Не да вика како други деца, јас сакам това, они лепче, јаболка или сок и јаболка си не се мијат пиели. Зошто? При мајка и татко, дедо и баба. Али не знам, али фала му на Господа, пак сум ги израснала. Како бубрекчиња сам. Ја не јадам, на тие деца ќе пружам и ќе дадам. Ама он родител више за децава мој нема да дозволам да биде. Кога се породи она, дојди викам за да децата да ги признае, да се изводи да се извади. Не ичеше да дојде да ги признае децава. И ние морални бевме на наше презиме да бидат. Дали тие ојто не си ги бараат своите родители? Дали вас ве прашуваат каде се мама и тато? Не. Добро, за мајка му прашува, значи они си сакат и мајката да си ја јавуваат. Значи секој ден девојчето ми се јавува. За ни прашува, ама и они, ајде бе, баба рече, врти брика да изслушнеме глас на мама, вика. А за татко им не. Никако, значи. За тоа. Повише со нас, ошто со родителите. Ко се роди е право тука. Израснува кај мене, ја ги ичував. И дедо и баба. Животот им приредил малку поинакво сценарио, но иако се во таква ситуација, близначињата ја гледаат светлата страна на животот, сакаат и се надеваат дека доаѓаат подобри времиња за нив. Дел од денот го посветуваат за часовите по играорна, каде што се здружиле со многу другарчиња. Ајде, кажете ми кој е Тео, кој е Тони? Јас сум Тони, јас сум Тео. Ти си Тео? Ајде, Тео, поведе едно пакетче за тебе, едно пакетче за брат ти. Колку години имате? Шишипол. Шишипол кога бе роден? Умерла. Што сакате да бидете кога ќе порасте? Панџија. Панџија? Браво. Дали имате некој идол во живот? Да. Кој? Кој ти? Баба и дедо. Баби и дедо? Ги сакате многу баби и дедо? Да. Голем број хумани луѓе се прозваа да помогнат за овие мали дечиња да имаат основни услови за живот. Донациите за Тео и Тони пристигнуваат, но се уште се без тоалет и струја. Покрај храна и облека, семејството Зафировски има потреба и од парична помош. Тие чекаат на нас, на нашата помош, да бидеме хумани и да донираме. Тео и Тони заслужуваат да живеат убав живот. Секој заслужува да живее достоен живот, а посебно децата. Да им овозможиме оного колку што треба за да израснат во здрави личности. Пред се тоа му треба на ова наше општество. Покрај хуманоста на граѓаните, институциите веќе излегува во пресред. Министерството за труд и социјална политика преку јавната установа Меѓуопштески центар за социјални работи во соработка со Црвениот крст на град Скопје во текот на вчерашниот ден излегува на терен за да ја утврдат фактичката состојба во која се наоѓа семејството Зафировски од Долно Лисиче. По извршениот увид обезбедена е донација од храна, облека и хигиенски пакети, а во наредниот период ќе се обезбеди мебел и покуќнина. Исто така
така стапено и во контакт со општина Аеродром за нивно вклучување во санација на домот. Покрај ова, Центарот за социјална работа започна постапка за стапување во контакт со мајката на децата и постапката за назначување на старател. Да се надеваме дека утре заутре кога ќе се потсетиме на Тео и на Тони, ќе видиме две дечиња, односно две момчиња кои што ќе бидат прекрасно воспитани и секако успешни во животот.